Владата симнува ѕвезди од небото, но тие доаѓаат само до владините функционери. Обичниот народ доживува огромна криза, едвај преживува последниов период, порача лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски од 31-та годишна конференција на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Вели веќе не може да се верува во зборовите на Ковачевски дека следната година ќе било подобро, бидејќи според Мицкоски тоа сме го слушале веќе 5 години по ред, а секоја следна година е само полошо и полошо. Народот доживува една огромна криза. Земјава е рекордер по инфлација и рекордер по индексот на мизерија. Како да се платат сметките, шоковите со цените по продавниците, маките со бизнисите и тешките деловни односи се работите што го мачат нашето општество. На сметка на ова, владата зборува за висока политика. Симнува ѕвезди од небото. Вергла како на расипана лента исти фрази. Мицкоски се осврна и на надворешната политика на македонската власт, вели последниве 5 години доживуваме големи порази, а сепак ветуваната европска иднина никако да ја добиеме. Додека потоа имаат полна уста за Европската Унија, правејќи криминал и криејќи белосветски пробисвети кои се на црните листи на западните земји. А пак оние слуги, притиснати до ѕид, зборувам за слугите на власта, кои мора нешто да одработат за да добијат од власта, ќе фрлат по некоја димна бомба кон опозицијата, колку да направат дефокус од овие вистински теми важни за народот. Лидерот на опозицијата ги повика младите активно се вклучат во државните политики, велејќи дека голем пораз е кога гледаме дека студенти протестираат за оброк. Првиот човек на УМС на ВМРО-ДПМНЕ е Сергеј Попов порача дека време е младите да станат приоритет на власта во државава, а не тие да бидат тема само кога се бараат гласови. Премногу време младиот човек и неговите барања и потреби се тема само за предизбори на политичкиот естаблишмент. Се сеќаваме сите на брдата и долините кои им беа ветени на младите. Студентските градови, конкурентни универзитети, младинска гаранција и што уште не. А гледаме дека нашите студенти живеат во студентски домови кои личат на хорор филмови. Образование кое со нивните концепти и експерименти на секое рангирање тоне сѐ повеќе. Мицкоски кажа дека не било прашање дали ќе падне оваа власт, туку кога ќе падне, а тоа ќе било на предвремените парламентарни избори, на кои според првиот човек на ВМРО-ДПМНЕ, опозицијата ќе оствари историска победа.